Për këtë dhe zhvillimet e tjera politike, në intervistën e ditës i ftuar është deputeti i VMRO DPMNE-s dhe kryetari Komisionit për Çështje Evropiane, zoti Antonio Miloshovski. Dobrodoj dofte vasat. Blagodaram, dobro večer. Gospodine Miloshovski, ke zboruva me i za eurointegracijata, no najprvin za temata što se aktualiziraše včera i deneska. Od vredi včera rekoa deka ke pobarat podrška od VMRO DPMNE za zakonsko rešenje i za Albanskata akademija. Da li ke im dadate podrška со оглед на денешната изјава на премиерот дека советниците на ВМРО ДПМНЕ во овие општини нема да гласаат за финансиски средства за проекти за оваа академија? Па, најпрво сметам дека овој проект на коалицијата ВЛЕН не е добро обмислен и не е соодветен. Сметам дека општински пари неправилно е да се трошат за други намени, освен за намените кои што се од локален интерес за сите граѓани во тие општини. Второ, сметам дека самиот проект е проект кој што поларизира, разделува, нема научна димензија во себе, има повеќе етнополитичка димензија. И третата работа што сметам дека исто може би е погрешна проценка на овие коалициони партнери е тоа што не ги насочиле своите цели кон подобро функционирање на Институтот за културно и духовно наследство на албанците, кој што постои од 2007 година, 16 години е раководен од кадри на ДУИ, и доколку ВЛЕН на вистина има добра програма и добри кадри, и се потруди да го подобри буџетот на оваа институција, може оваа институција да биде попродуктивна и во образование, и во наука, и во културни проекти кои што би биле од значење за поддржувачите на ВЛЕН. Но како ВМРО ДПМНЕ, ние сме против нивниот проект за една, би рекол, моноетничка или паралелна академија која што цениме дека финансиски, политички и образовно не е издржана. Вие сте против, но вреди е тврд во ставот, ке ги финансираат овие проекти и оваа академија. Сега, секој во свој политички ров, колку ова прашање пак може да... Дали е закана за меѓуетничките односи? Не, сметам дека нема да има влијание ова прашање на стабилноста, на меѓуетничките односи. Исто така ценам дека ова прашање и покрај тоа што имаме разлики, нема да влијае на стабилноста на политичката и владината коалиција. Некогаш природно е да се имаат разлики, но добро е како владени партнери да кажеме што можеме, што не можеме да поддржиме од страна на коалиционите партнери, и затоа ние отворено кажуваме дека ваквиот проект ја нема нашата поддршка. Премиерот Мицковски неколку пати повторува дека етничките прашања не се приоритет. Но во првите 100 дена од новата влада, јавноста е сведок на меѓуетнички теми и разговорување на страстите. Јас гледам дека во јавноста и во политичката јавност, во медиумската јавност, веројатно може би кај други некои актери, има субјекти кои што имаат интерес меѓуетничките теми да доминираат. Според мене, една од најзаинтересираните политички партии која што сака овие теми да бидат на приоритетната листа на медиумите и на јавноста е политичката партија ДУИ. Тие имаат проблем да се навикнат во новата улога како опозиција на власта. Сметам дека после 21 година на власт не им оди лесно да бидат во опозиција и се обидуваат своите неуспеси од минатото или можеби некои незаконити постапки кои што би биле разоткриени, да ги покријат со вакви меѓуетнички теми. Но опозицијата го вели спротивното. Зошто токму сега се отвараат чувствителни теми, како што е балансерот, законот за јазиците, законот за бранители? Дали опозицијата е во право кога вели дека власта прави дестабилизација во конто на ситни политички поени? Па, еве, например, да одиме и со темата балансер, кој што како алатка беше укинат од страна на Уставниот суд. И ако го земеме Уставниот суд, прашањето е зошто Уставниот суд сега одлучува за овие теми, а не ги одлучил порано или не ги оставил за покасно. Но сега едно... се вклопува со ставот, идентичен е ставот како и на ВМРО ДПМНЕ. Но мислам дека има тука една суштинска разлика.
ВМРО-ДПМН не гласало за овие членови на Уставниот суд. Ние имаме свое мислење за нивниот кредибилитет, но тие се членови на Уставниот суд. Добро, но председателот на Уставниот суд е по предлог на поранешниот председател Иванов, сакам да кажам и беше нели, поранешен советник на председателот. Демократската унија за интеграција како политичка партија гласала за сите членови на Уставниот суд. Значи, кога ги гласале овие членови од страна на ДУИ и кога Уставниот суд носел мислења, одлука или решенија кои што биле поволни за предходната власт, тогаш никој не смел да ги коментира. Одлуките и ДУИ не ги коментирала одлуките на Уставниот суд. Сега гледаме дека ДУИ прави драматизација од темата балансер, а притоа 2023 година како владеачки партии и СДСМ и ДУИ усвоиле стратегија за укинување на балансерот како административна реформа. И сега кога ДУИ е на власт, прифатиле да нема балансер, а кога е ДУИ во опозиција се обидува да направи меѓуетнички тензии од укинатиот балансер. Јас сметам дека ВМРО нема влијание врз одлуката на Уставниот суд. ВМРО е последната политичка партија која што би можела да има влијание во Уставниот суд. Затоа што по самиот состав и оние кои што ги гласале уставните суди, може да видите според собраниските стенограми кои ги поддржали, ќе стане јасно од која провенијанција се. Дали ќе го поддржите законот за правична застапеност кој го подготвува вашиот коалиционен партнер Вреди? Тој закон треба да дојде од страна на владата. Ние очекуваме во собранието да пристигне тој закон за правична застапеност и би го поддржале после една јавна дебата. Се разбира доколку нормите на тој закон бидат во согласност со уставните норми, за да не може да ни се повтори ова што сега се случи со одлуката на Уставниот суд. И второ, доколку на вредносниот систем и стручноста на било кој кадар се даде предност пред неговата политичка, социјална, етничка, религиска или јазична припадност. И сметам дека со добра волја и со добра дебата може да се најде соодветно уставно и законито решение. Значи, ВМРО има волја да поддржи ваков закон? ВМРО има волја да поддржи еден закон кој што би бил во согласно со уставните норми и каде што мерит системот би бил... каде што мерит системот би бил доминантен, а секако би се внимавало и на секоја друга застапеност на соодветен начин. Добро, да зборуваме сега за евроинтеграциите. Вчера Албанија ги започна преговорите со Европската Унија. Македонија изгуби уште една шанса. Дали како партија, но и вие како народен избраник, чувствувате одговорност за ова изгубена шанса, бидејќи моментално единствена пречка е бугарите да се внесат во Уставот, за да ги отвориме поглавијата? Да. Прво, кога збориме за евроинтеграциите, ние имаме тука еден силен кредит како политичка партија, затоа што навремено ги предупредувавме ДУИ и СДСМ, Бујар Османи и Бојан Маричич, да не избрзуваат составање на подписи, на обврски кои што не можат да ги исполнат. Ниту како политички партии, ниту како министри, ниту како собранија и држава. За жал, заради 2, 3 или 5 месеци повеќе власт, СДСМ и ДУИ беа сервилни кон било кое барање на некој од соседите, вклучително на официјална Софија. И мислам дека одлуката на Европската Унија да ги раздели Албанија и Македонија и Албанија да ги почне преговорите, а Македонија да биде блокирана, е директна последица на ставањето на подпис од страна на Бујар Османи во јуни 2022 година на тој фамозен и таен втор протокол кој што не сакаше да го покаже во собранието. И затоа сметам дека ова е резултат на таквото неодговорно однесување. Ние сме свесни дека сега ова е проблем и мора да се најде решение, да, и ова е реалност. И затоа сметам дека беше многу добро што претседателот на владата Мицкоски во Берлин имаше можност да разговара и на билатерална средба со германскиот канцелар Шолц и со другите важни чинители, за да можеме да ги соопштиме нашите ставови, дека нашата определба стратешка е движење по патот на евроинтеграциите, но би сакале, после многу разочарувања и неправедни блокади во изминатите 25 години, да имаме еден по-сигурен, по-известен пат до целта. Тука сакам да се надоврзам, бидејќи ги слушнавме вчера шефовите на дипломатиите на Македонија и на Германија.
Господинот Муцунски рече дека владата има план, но ја слушнавме и министерката Бербок, која беше децидна дека уставните измени се последен услов за да ги отпочнеме преговорите, за да ги отвориме поглавјата. Тогаш, кој е планот на владата, ако не уставните измени? Како? Па, јас тука би влегол во еден, би рекол, значаен детал од пресконференцијата, која што внимателно ја проследив. Германската министерка за надворешни работи, Бербок, ги спомна уставните измени, но истите не ги ограничи со рок. Тоа е, може би, детал кој што тешко е да се забележи, но за нас е битен сегмент од незината позиција. И втората работа е што Германија, заедно со уште една, би рекол, поголема група на земји членки на Европската Унија, тоа го изјави германската министерка за надворешни работи, се залага внатре во Европската Унија да се развие и да се реформира системот на квалификувано мнозинство кога разговараме за отварање на се зборува долго време, но нема ништо конкретно. Точно. Не можеме да чекаме да додека се случува тоа што ќе стане со нашата интеграција, нели? Бидејќи челниците на ЕУ неколку пати рекоа дека преговарачката рамка нема да се смени и дека уставните измени, кога ќе се гласаат, тогаш треба да влизат во сила. Затоа сметам дека ние треба да понудиме европски аргументи за европските соговорници, а еден таков европски аргумент би бил хрватско-словенскиот модел. Хрватска и Словенија има проблем, кога Словенија блокираше Хрватска пред да се зачлени, но се договорија концесијата која што требаше да биде исполнета, да биде поврзана со членството на Хрватска во ЕУ, а не да биде, како што прифатија Маричич и Бојар Османи, поврзана со отворањето на преговорите, и потоа следните години ние пак да бидеме во неизвестност дали некоја влада, лева или десна во Софија, ќе не блокира за некакви, би рекол, неправедни историски теми. Премиерот Мицковски најави писмо и ако денеска малку ретерираше, рече дека сега се двоуми дали да го прати писмото или не, но дали знаете што ќе содржи, какви волшебни зборови ова писмо за да се деблокира процесот, ако пак велам ги знаеме ставовите јасни началниците на ЕУ, но и од Софија, која впрочем и го отфрли предлогот на господинот Орбан за да биде медиатор, бидејќи рече дека спорот веќе не е билатерален, туку треба да се почитува европскиот договор, меѓународниот договор. Да. Немам некои детали да кажам што е замислата на премиерот по однос на поентите во таа комуникација, дали таа би била во тета-тет средби или би била писмена и јавно достапна, но во секој случај, од она што сме го имале како брифинг, како политичка партија, сметам дека нашите пораки до европските соговорници треба да содржат три поенти. Првата поента дека Македонија секогаш била и е евроатлански определена, сакаме да го исчекориме тој пат. Второ, дека сме спремни да работиме на исполнување на копенхашките критериуми и приближување до европските стандарди во секоја област. И трето, билатералните наметнати проблеми да не бидат ставени на почетокот на патот кон ЕУ, туку да бидат нешто што ќе се реализира на крајот кога ќе пристигнеме кон целта, за да може граѓаните да бидат сигурни дека кредибилитетот на европерспективата е реален, а не како досега разочарувачки. Добро, но еве цело време владата вели дека ќе чека да има политичка влада во Бугарија, наскоро се изборите таму, ќе има нова влада, но што ако и новата влада не прифати да преговори нови услови, тогаш ќе ги гласате уставните измени за да се вметнат бугарите во уставот? Јас сметам дека од страна на Македонија не треба да бидат испраќани сигнали, без разлика дали од власти и од опозицијата, од никого не треба да бидат испраќани сигнали до Софија или до Брисел дека Македонија во некоја состојба на очај за 3, 5, 9 или 12 месеци би ги гласала уставните измени без разлика на тоа дали ќе има сигурен или несигурен пат потоа кон Европската Унија. Ние треба ова прашање да го поврземе како тест за спремноста на Европската Унија и на Бугарија како сосед да го видат регионот и Македонија како полноправна членка на ЕУ. Вреди очекува до крајот на годината да се превземе нешто во врска со уставните измени. Во спротивно, ќе го преиспитува членството во влада.
Дали може да има криза и да се оди на предвремени избори? Според мене, во самата делегација која што беше во Берлин, беше и министерот за евроинтеграција, кој што припаѓа на коалиционниот партнер Вреди, сигурен сум дека и тој добро ги слушнал и пораките кои што ги испратил премиерот Мицковски и пораките кои што дошле од германскиот канцелар. И сигурен сум дека нашите коалициони партнери од прва рака се запознаени со посветеноста на ВМРО-ДПМНЕ како најголема владеачка партија да го отвори патот кон Европската Унија. Дека на тоа работиме искрено и сериозно. Треба да имаме взаемна поддршка, да не ставаме услови, рокови или уцени и сметам дека ако имаме заеднички план, може и да успееме. Беше предизборно ветување на Вреди дека за 6 месеци ќе се случуваат уставните измени. Што ако излезат од влада, ако не се исполни ова ветување и дали тогаш ВМРО-ДПМНЕ ќе прави коалиција со ДУИ, например? Нашето предизборно ветување беше дека нема да имаме коалиција со ДУИ и тоа го исполнивме, тоа ветување. Ве сега сметам да се мовели дека имате тајна коалиција со ДУИ, дека ДУИ е со една нога во владата. Па, јас би ги успокоил колегите од СДСМ по однос на релациите со ДУИ и би им порачал дека ние како ВМРО-ДПМНЕ сме целосно подготвени да не им ги земеме ДУИ од опозиција. Ние би сакале и СДСМ и ДУИ ова време во опозиција да го искористат за сериозни реформи. Имаат време од 4 години, се надевам дека тоа и ќе го направат. Господине Милошовски, ви благодарам за овој интервју. Благодарам за поканата.